Полека, полека, до сега прашувавте, се јавувавте, се интересиравте дали може на лесен начин и што побргу да дојдете до монтажни канцелариски простори, викенд, кутички, гаражи, киоци, магазини, транспортни контейнери. Еве го едниот единствен начин, Кен Панел Монтинг. Во Горно Лисиче, позади црквата, Свети Петар и Павле. Телефон 070-706-116. Дали се разбравме? Кен Панел Монтинг. Полека, полека, досега прашувавте, се јавувавте, се интересиравте дали може на лесен начин и што побргу да дојдете до монтажни канцелариски простори, викенд, кутички, гаражи, киоци, магазини, транспортни контейнери. Еве го едниот единствен начин, Кен Панел Монтинг. Во Горно Лисиче, позади црквата, Свети Петар и Павле. Телефон 070-706-116. Дали се разбравме? Кен Панел Монтинг.